Семинар по народни инструменти на тема музичката култура дел од националниот идентитет се организираше во Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов во Штип. Предавач на семинарот е професорот Драган Дутовски, а истиот е наменет за сите ученици од училиштето, но ќе се одржи посебна работилница со учениците кои изучуваат народни инструменти. Драган Дутовски е човек кој ги има внесено народните инструменти во образованието, го има формирано деде синтезис, поточно сега веќе синтезис, деде квартет, Драган Дутовски квартет, и има издадено повеќе од 6-7 албуми. Како со традиционална македонска музика, така и со наши мелоси користени во денешната популярна и секаква, можеме да кажеме, музика. Тој е исто така бил член и од Народниот оркестр Танец, го има формирано ансамбл од Миле Коларовски и уште многу, многу, многу негови доследности и убавини, можеме да кажеме, во негувањето и на фолклорот и традицијата во нашата Македонија. Професорот Даутовски го искажа своето задоволство што првпат се враќа во своето училиште, велејки дека зборуваат за една многу важна тема, а тоа е чувањето на народната традиција. Фокусот е на народните инструменти, кои, како што вели Даутовски, се музичкиот белек на националниот идентитет. Многу е важно денешното време, или ќе го наречам не време, затоа што во принцип на прво место доаѓаат на удар сите оние носечки елементи на националниот идентитет, а говориме во исто време и за личен идентитет, така да секој од овие ученици го негува својот првенствено личен идентитет, а потоа го застапува и националниот идентитет. Така да такви средби со нив се во принцип по суштина мотивирачки. Значи да ги мотивира во нивната работа, да се насочат правилно, да знаат дека не е се така црно во светот, и е многу важно, и ќе бидат у ствари многу важен сегмент многу брзо, односно во иднина, затоа што тие се генерации, токму овие деца се генерации кои што ќе дојдат на работни места наставници и професори. Ваков семинар се одржува за прв пат во Државниот музички училишен центар Сергеј Михајлов, но не единствен за едукација и дооформување на учениците од ова училиште.